Златните пасоши и нивната цена за пристап до Европската унија. Се чини дека темата за златните пасоши га станува се позначајна во европската политика, со оглед на тоа што инвеститорите од земјите надвор од Европската унија се повеќе бараат начин како да влезат и да добијат постојан престој. Овој феномен се однесува на можноста за добивање европско државјанство или резидентска виза преку значајни финансиски инвестиции, често во недвижен имот. Ова сето што ќе ви го кажам денес не е лично моја изјава, ова се изјави на неколку добро познати адвокати. Добро дојдовте и баш ми е драго што сте тука на канал Тампес. Златниот пасош им овозможува на граѓани од земји како Кина, Турција, Русија, Западен Балкан и Израел да добијат право на слободно движење низ земјите на Европската унија, со што добиваат многу привилегии, вклучувајќи право на живење, работа и патување без потреба од виза. Ова е особено атрактивно за поединци од земји каде што визните ограничувања или политичките услови го отежнуваат пристапот до Европската унија. Затоа треба да ставиш пари во рака и да купиш имот, на пример куќа или стан. А потоа за возврат можете слободно да се движите во Европската унија, вклучувајќи слобода на патување и право на престој. Цената на пристапот до Европската унија се зголемува. Кој ги прави, кој ги продава овие златни пасоши? Па вака. Како први тоа се Малта, Кипар и Бугарија. Во Грција овој систем доживеа значителни промени. Од 1 септември 2024 година, цената за добивање златен пасош тројно се зголеми. Предходно, за да добиете златна виза во Грција, потребно беше да вложите најмалку 250.000 евра во недвижен имот, но сега оваа сума се зголемува на 800.000 евра за региони како Атина и Солун, додека во останатите региони сумата е 400.000 евра. Со ова, Грција се обидува да го контролира порастот на цените на недвижностите и да се справи со недостигот на станови, што критичарите тврдат дека е резултат на влезот на странски инвеститори. Дополнително, условите за користење на недвижниот имот се заострени, инвеститорите не смеат да го изнајмуваат имотот како краткорочен престој преку платформи како Airbnb, со цел да се намали притисокот врз локалниот пазар на станови. Што е златната виза? Таа златна виза кој може да ја добие? Добро, големата предност на ова е движењето во Европската унија, исто така предност е што може да ја добијат и членовите на семејството, строго земено за роднините од прв степен, односно за родителите и нивните деца. Критики и контраверзии. Системот на златни пасоши не е без контраверзии. Европската комисија во неколку наврати ја критикуваше оваа практика, тврдејќи дека златните пасоши често привлекуваат поединци со сомнителни финансиски и правни досиеа, вклучувајќи случај на перење пари, даночно затајување и корупција. Поради овие причини, Малта, Кипар и Бугарија беа под силен притисок да ги прекинат своите програми за продажба на пасоши, а против Малта дури беше покрената и прекршочна постапка. Иако критичарите истакнуваат дека овие програми само го зголемуваат јазот меѓу богатите и сиромашните. Поддржувачите на златните пасоши велат дека тоа е начин да се привлечат директни инвестиции во земјите кои ги нудат овие програми. Грција, на пример, само во 2023 година оствари приход од 2,5 милијарди евра преку програмата за златни визи, што представува значителен приход за државната економија. Но, имаме и нешто посебно, можете да го направите тоа и како сделка, купете го поевтино, а продадете го поскапо. Дали ова е вин-вин ситуација, проценете сами. Со златните пасоши, државите ја полнат својата каса, додека странските инвеститори добиваат пристап до посакуваните пасоши во светот. Но, прашањето останува, дали тоа е вистински начин да се регулира пристапот до Европската унија или само уште еден механизам кој им овозможува на најбогатите да купат престиж и привилегии. Вашето мислење ми е важно, дали продажбата на златни пасоши е фер начин за поттикнување на инвестиции или се создаваат нови проблеми на пазарот на недвижности и социјалната праведност. Очекувам дека ќе ги напишете вашите мислења во коментар. Како и секогаш, ви благодарам што ме следите и се надевам дека оваа информација ќе ви помогне подобро да ја разберете оваа комплексна тема.